Додека семејните фирми на Заев и блиски до СДСМ офанзивно градаат стамбени објекти и профитираат огромни суми, градоначалникот покажува тотална незаинтересираност за суштинските проблеми на Струмичани кои остануваат нерешени. Заев и СДСМ конечно нека им објаснат на Струмичани зошто и после речиси 8 години на власт дозволуваат на граѓаните да им се поплавуваат куќите и подрумските простории. Кога планира градоначалникот да ги исполни дадените ветувања и еднаш за секогаш да ги реши комуналните проблеми на Струмичани? Еве каква беше и состојбата со поплавените делови од градот на 29 октомври 2012 година. Конечно, нека се свести градоначалникот и нека виде со какви проблеми се соочуваат граѓаните при секој посилен дожд. Главни причини за поплавите се застнатите штахти и неизградениот ободен канал. Потсетуваме дека за изградба на ободниот канал Владата на Република Македонија донираше 961.000 евра како дел од МЕАП програмата, но како резултат на неодговорното работење на Заев, проектот Ободен канал сѐ уште не е завршен. Како по обичај, за своите неуспеси и пропусти, Заев вината ја префрла на друг. Господине Заев, досега во ниту една прилика не собравте храброст да ја кажете вистината и да им одговорите на граѓаните. Зошто во 21-виот век мораме да се соочуваме со нерешени комунални проблеми? До кога приоритет ќе ви се шминкање на централното градско подрачје за сметка на горливите комунални проблеми на граѓаните?